Вчера попладнето се одземени надлежностите на градоначалникот на општина Гостивар во делот на образованието, и тоа во делот кој што се однесува на именување и разрешување на директори на општински основни и на средни училишта. Кои се причините? Значи, постапката околу одземањето на надлежностите или всушност постапката околу обидот да се воспостави законитост во работењето во делот на образованието траеше прилично долго во општина Гостивар со цел да се даде шанса да се испочитува законот и да не одиме на најрадикалните мерки. Значи, во решението кое што вчера е донесено, а денеска веќе е испратено до општина Гостивар и ќе биде објавено и јавно, за да може јавноста да го види, опишани се сите чекори кои што биле превземани од страна на Државната просветна инспекција, сите решенија кои што биле донесени од нивна страна со укажување дека градоначалникот треба да ги почитува, но за жал тоа до ден денеска не беше сторено. Згора на тоа постојат и решенија кои што се донесени од Државната комисија за одлучување во управна постапка и постапка од работен однос во втор степен, со кои што се поништуваат одлуки донесени од страна на градоначалникот, кои што исто така не се спроведени. По дописот кој што беше добиен од страна на Државната просветна инспекција со укажувањата за сите нерегуларности кои што се направени во постапката за разрешување на директори и за именување на директори кои што се надвор од постапка, предлогот кој што го добивме и единствената законска можност која што ни беше на располагање за да се воспостави владеење на правото и почитување на Законот за основно образование и средно беше одземањето на надлежностите во делот за разрешување и именување, и тоа одземање ќе биде на сила 9 месеци.